Не се знае кога ќе почне скринингот во училиштата за откривање асимптоматски преносители на COVID-19. Иако беше најавено за минатата, па одложено за почетокот на оваа работна седмица, надлежните не кажуваат зошто се уште не почнало контактирањето со родителите за добивање дозвола за нивните деца, кои по случаен избор ќе бидат тестирани за COVID-19. Министерката за образование денеска само кусо кажа дека процесот на скрининг е во надлежност на Министерството за здравство. Министерството за образование е во координација со Министерството за здравство, кое што е надлежно за координација на овој процес, директно во негова надлежност. Во моментот кога институциите ќе имаат нови информации, јавноста ќе биде известна. А од Министерството за здравство ја повторуваат изјавата дадена за Телма пред викендот. Се работи на креирање примероци во училиштата, како и прибирање согласност од родителите, односно старателите за тестирање на децата. Трансмисијата во училиштата е многу мала, а со овој скрининг ќе утврдиме состојбата, бидејќи многу често децата се асимптоматски носители. Во скринингот се офатени 8200 ученици, а ќе бидат тестирани со брзи антигенски тестови. Најавениот скрининг на учениците наиде на критики од експертите. Според микробиологот Никола Пановски, поефективно ќе биде доколку се тестираат само учениците кои пројавиле симптоми на COVID-19, а скринингот по случаен избор да биде за проверка на антитела, кога веќе не се проверуваат сите над 200.000 ученици во државата, што е скапа солуција.